101 Кочанчанец се наоѓаат на листата на спорни гласачи која ја објави Државната изборна комисија. Бројот на граѓани чии што записи во избирачкиот список по извршените вкрстени и теренски проверки се спорни, односно за кои има несовпаѓање на податоците, покажаа дека резултатите од локалните, парламентарните и претседателските избори во општината биле легитимни. Во Виница пак на списокот на ДИК се наоѓаат 22-ца. Бројот на спорни гласачи во општина Зрновци е еднаков на два, исто како и во Чешиново Облешево. Државната изборна комисија ги повика сите граѓани чии што записи се утврдени како спорни записи во периодот од 26 јули до 19 август да се пријават во Државната изборна комисија за да може да се запишат во избирачкиот список. Пријавувањето може да се изврши на два начина. Првиот е да се појде лично во Државната изборна комисија или во подрачното одделение, кое во Кочани се наоѓа на улица Раде Кратовче број 1 во зградата на општината, а во Виница на улица Бел Камен без број. Вториот начин е електронско пријавување преку посебна електронска апликација поставена на веб страната на Државната изборна комисија.